Далеч? Не. И што ќе гледаме са? Документарец. Всушност се работи за историска социјална драма со доза на реализам, како... Зашто не го пуштаат филмот? Кога ќе почне филмот? Ба тоа беше филмот. Ова сега што го гледавме? Ова е пократко од стори на Инстаграм. Па да, ама тоа е така затоа што тоа е од раните зачетоци на кинематографија на Балканот. Баба Деспина. Принцип сите филмови на браќа Манаки се во оваа должина. Подолго ти збориш него што траеше филмот. Извинете, може уште еднаш филмот да го пуштите, трепнав? Ај скачи. Ај, не ме срами. Ана ја познавам од кога знам за себе. Таа е машина за авантури. Дритан! Ана! Се изгубивме малце. Актери сме и двајцата, али никогаш не сме соработувале. Љубопитни сме, но секогаш за различни работи. Може, станите. Јас задволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занаетчиски дуќани. Одиме на кул местенца за селфиња, рилсови, бараме нови перспективи на старите приказни. Од дома, правец кон сите соседни држави. Чудесни луѓе, природа, култура, музика, традиција. Се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. Нова патување има место за сите. Возбудливи авантури кои секој треба да ги доживее. Добре дојдовте во нашиот отворен круг. Ова е Радиус. Браќата Манаки всушност има донесена првата камера на Балканот. Значи, они биле као првите инфлуенсери на Балканот, да? Па документаристи, ама да, снимале такви кратки видеа кои што ти би ги нарекол тиктокови. И колку имале следачи? Па имаат многу следачи се уште. А еден од нив, Роберт. Роберт, како си? Супер, вие? Браво, како си? Одлично е, како сте вие? Ние дојдовме да поставиме неколку прашања, да се educираме малце за браќата Манаки. Па ме интересираше, они не биле единствени фотографи во нивно време. Зашто се посебни? За разлика од другите фотографи, браќата Манаки имале едно поинакво гледање на фотографијата. Тие гледале на фотографијата како на уметност. Јанаки кога фотографирал, велел за мене и за историјата. Значи, тие биле свесни што значи фотографијата, направиле една визуелна историја, визуелна енциклопедија за почетокот на 20-тиот век на Балканот. Значи, за нив може да се каже дека се првите документаристи на Балканот. Секако првите документарни филмови ги имаат направено. Филмско ремек дело на браќата Манаки е посетата на султанот Решат Петти на Солунина Битола. Која е уметничката вредност на нивните фотографии? Јанаки бил уметник, бил професор по калиграфија и по цртање во Романската гимназија во Битола. Тој ги познавал правилата и принципите на сликарството и во нивните фотографии ги применували. Секоја нивна композиција, светло, ракурс, гради една уметничка композиција, гради една уметничка фотографија. И нивните фотографии снимени и во студио, а и надвор се разликуваат по многу нешта од другите фотографии во тоа време. А колку филмови имаат? Па вкупниот број во минутажа е околу 60 минути. Филмски материјали и околу 7000 стаклени плочи, неколку илјади фотографии изработени од тие плочи. Благодарение на тоа што се први сниматели на Балканот, сочувано е целото нивно фотографско творештво. А каде се чуваат филмовите на браќата Манаки? Оригиналните негативи на браќата Манаки се чуваат во Кинотеката на Македонија, стаклените плочи во Државниот архив во Битол. Зошто се толку битни и кои биле стварно браќата Манаки, тргнав и самата да дознаам. Сликале кралеви, султани, официјални фотографии на Отоманската империја. Колку моќно звучи тоа? Постариот брат и поартистички настроениот од двајцата, што ни потврди и Роберт, завршил школу за калиграфија, дејност која потоа е преименувана во краснопис.
А на Википедија вика во службените документи и патните исправи прво бил Јоан, па потоа споменуван како Јован, за на крај да го викаат Иван. Ана, знаеш какви се во администрација, стално прават некои грешки. Сигурно прво му изоставиле В во Јоан, па после се искоригирале во Јован, а Иван... Да, ама човекот се вика Јанаки. Едно е сигурно. Со толку грешки во пасошот, човекот сигурно имал многу проблеми на граница додека патувал. Точно е дека помладиот брат Милтон е тој што повеќе сакал да патува. И патувал. Посетил 41 населено место пред постариот брат Јанаки да го земе да работи со него. Според блиските, имал природна дарба за комуникација, но не и за учење. Вика, во 1904 уметничкиот талент на Јанаки и дарбата за муавет на Милтон се споиле во нивниот прв бизнис и се отвориле фотографски дуќан во Битола. Можда и ние треба да отвориме заеднички дуќан, а? Одговараме на описот. Не, дефинитивно треба да се вратиме во Битола тоа. А за Москополе си чул? Во близина е на Корча и е најголем културен и економски центар на властите од Балкан. Еј, а знаеш кои познати браќа се од Корча? Не знам. Џон и Џим Белуши. Не. Нивните родители биле од Корча. Кажа дека е 21 век. Да бе, Анама, ова има друг шмек има ова. Пази се ова. Глеј, види. Шо мислиш ова денес можеш да го сликаш со мобилен? Види ова овде има само уште 36 ползи, што значи нема трошење на ползите за џабе. Во јули, Битола, на керамиди се лепат жештини. Со песна го најавуваме градот за тоа што ни снемува епитети. Веќе ги спомнавме клавирите, конзулите, космополитизмот. Но не и кабадаите. Историјата нема запишано дали браќата Манаки се идентификувале како кабадаи, но она што е сигурно е дека во Битола живееле и работеле долго, а оставиле многу. Дојдовме да ги откриеме тајните на градот, кој бил постојана инспирација за првите кинематографери на Балканот. Иако Битола се менува низ годините, сепак останува оној шмек кој го прави градот уникатен. Добра, ама во реалноста не е баш така како што го кажуваш. Ај сега намисли се да те сликам со рушевините. Препознатливите фасади на куќите и градбите што зиркаат низ делата на браќата Манаки се уште се среќаваат низ битолските улици. Но како се зачувани и дали воопшто некој се грижи за нив, ќе остане мистерија за оваа епизода. Ана ќе ме носи во архивот на градот, да видиме што се оставиле браќата во наследство на битолчани. Овде Милтон Манаки има донирано цел свој фотографски опус. Има преживеано несреќи, земјотреси, војни. И све тоа да можеме ти да разгледаме сега. Се сретнавме со госпоја Марија Дурлова, која ќе не прошета низ архивот. Преку 7715 стаклени плочи негативи, 2087 план филмови, 8711 рол филмови и 17854 фотографии се чуваат во архивот на Битола. Свесен за историската вредност, во 1961 година Милтон Манаки одлучил да го донира својот опус за идните генерации, а и самиот учествувал во архивирањето на документарниот материјал. Сега како мириса некако на старо? Да, на стара хартија. Носталгија некоја ми се раѓа тука. Тоа е затоа што сме во депото на Државниот архив оделение Битола и тука се чува целокупната документација за историјата на градот и околината, вклучително и најбогатиот фонд на браќата Манаки. Да? Да, овие се најбитните елементи од фондот. Овие се стаклените негативи кои што се користеле за да се изработуваат фотографиите. Тоа е портрет Милтон Манаки, само внимателно. Бидејќи бил свесен дека создава историја и ни оставил описи за сите над 6000 негативни стаклени плочи. Неразвиена плочка била премачкана од едната страна со емулзија слична на некаков гел, се ставала во фотоапаратот, се отварал објективот за да низ него влезе светлина и самата светлина испишувала форми на гелот, на емулзијата, се развивала во темна просторија и го добиваме овој продукт од кој потоа се прават хартиени копии. Како се прави од ова хартиена копија?
се ставала развиената плоча под разна химикалија и со преса оставало отпечаток на хартија, а денес користиме метода на скенирање, односно дигитализација, за да ги добиеме во многу подобар квалитет. Имаме плочи од различни големини, бидејќи користеле и помали и поголеми апарати. Дел од плочите, за жал, се оштетени, меѓутоа успеваме и од овие плочи да извлечеме добар квалитет на фотографија. Што е ВОС? Ова е ВОС. Ова е дочек, предпоставувам, на некоја висока делегација на железничката во Битола. Оригиналната емулзија е од другата страна. А значи вака била земена, возот е од лева страна. Колку е стара оваа фотографија, например? Сигурно повеќе од 100 години стара фотографија. Значи фотографирале уличен живот, фотографирале веселби, фотографирале експлозии во полето, дури успеале да фатат, фотографирале рушевини, значи фотографирале и она кое што знаеле дека нема да дојде клиенти да им плати, да му биде платено. Меѓутоа во тоа е нивната големина, во тоа е значењето на фондот што тие нас не го оставиле. За мене ова беше школски час. Камо сите професори да беа како Марија. И конечно ќе ја видиме. Ди камера, славната камера 300. Ова е најпознатиот предмет од фотоопремата на браќата Манаки. Ова е камерата? Ова е првата филмска камера на Балканот, камера 300. Со оваа камера се снимани сите филмски материјали на браќата Манаки. Со неа ги направиле првите кадри на Балканот воопшто. Еден од најпрвите филмови им е нивната баба Деспина. Деспина е најстариот лик воопшто фатен на камера. Бидејќи во моментот кога ја снимале, таа ја имала веќе повеќе од 100 години се предпоставува, така да е таа најстариот жив човек било кога и било каде фатен на камера. Како работи камерава? Внатре има лента, филмска лента, која што се придвижува со помош на рачката и со таа брзина со која што се врти, со таа брзина се менуваат сликите. А функционална е, може да се снима со ова? Предпоставуваме, меѓутоа сепак е голем ризик за да Се проба. А ова е исто камера? Ова е фотокамера, односно фотографски апарат. Ова е джебниот апарат на Милтон, значи ова најчесто е апаратот кој што одел на терен. Джебен апарат? Да. Колкави джебен? Колкави джебен? Значи имале многу тешка опрема која што ја носеле со себе, се вади овој дел, се ставаат стаклени плочи, рамката му овозможува да бидат внатре во целосна темнина. Кога ќе се тргне делот, тогаш веќе плочата е внатре во темнина, меѓутоа отворена е на светлина од една страна и кога ќе се тргне капакот од тука, тогаш веќе светлината навлегува и се црта сликата внатре на стаклената плоча. Ова се фотографии направени од стаклените плочи. Еве како она што е овде недостасува, тоа значи дека плочата била скршена и затоа пали дел од фотографијата, истото е и тука. Како доле што беа скршени, онда не може да искочи целата. Да, не може целата. Фотографирале и богати, и сиромаси, и султани, и цареви, и кралеви, боси дечиња по улиците. Фотографирале буквално се. Ова е Јанаки Манаки, снимен на брод, кога патува за Лондон за да ја купи филмската камера 300. А му заслошило малку на сликата изгледа. Морска болест. Ова е принт, една од најпознатите фотографии на браќата Милтон и Јанаки. Ова е интересна фотографија. Ова е Јанаки со фотографиите кои тој ги прави. Еве е камерата. Многу често ја фотографираат нивната опрема. Па тоа е со другата сликал, со голем. Еве една уметничка фотографија со одраз во огледало. Ова е селфи. Ова би било селфи во огледало. Еве одиме со уште едно селфи. Након тие биле лиценцирани фотографи на двајца кралеви и на еден султан. Значи тие имале дозвола да бидат кралски фотографи на романскиот крал Карол I, на српскиот крал Александар и на турскиот султан, последниот турски султан кој што ја посетил Битола во 1911 година. Тоа било многу тешко во тоа време да добиеш дозвола за да фотографираш толку важни, значајни личности. Се сеќавам како да беше вчера. Го гледав Јанаки кај што се вртка на корзото. Не разбирав што правеше. Во 1919 Манакиевци отворија биоскоп, кино. Нас ни беше преубо и цел град одевме да гледаме филмови. Се осеќавме како да сме дел од Европа. И пополека ја заборававме војната која што туку заврши. Како што врвеа годините и филмовите стануваа поинтересни. Почнаа да доаѓаат и од Америка филмови. Њу Јорк го видовме. Децата посакаа да бидат каубојци. Гледавме како е модата таму далеку.
После 20 години работа, киното го снајде несреќа. Таа пеколна 1939 година престана и да постои. Истата година и светот повторно се запали. Никому не му беше повеќе до филмови. Не беа браќа Манаки? Па беа, Овој само еден брат. може е отиде на кафе, Јанаки. И да е, долго време не е вратен, а Милтон седи сам без својот најблизок соработник и човекот кој го заразил со љубовта кон фотографијата и филмот. Зошто Јанаки е изоставен на споменикот во Битола, не се знае со сигурност. Но тоа што знаеме е дека Јанаки на повеќе фотографии се гледа како го носи стативот и како снима со камерата. Затоа, група на битолчани решија да ја исправат оваа неправда нанесена кон Јанаки Манаки и создадоа петиција и тој да го добие заслуженото место до братот Милтон. А јас и Дрито решивме да бидеме корисни и да собереме што можеме повеќе потписи. Да направиме челендж, а? Каков челендж? По кој прв до 100 потписи. Може. Challenge accepted. Сакате ли еден подпис да удрите по еден подпис? За да му изградиме споменик на Јанаки Манаки, братот на Милтон, да не биде осамен. Ајде. Може. Супер. Еве и вие, овде. Дали би подпишале петиција за изградба на споменик на Јанаки Манаки? Ќе подпишиме. Ма, многу ви благодарам, вие сте супер. Петиција правиме за Јанаки Манаки да му изградиме споменик до Милтон. Може овде? Come. Just sign here. Овде може. Да си ја зачуваме културата. Сака да се подпишете? Не? А кучето? Јанаки Манаки, дали сакате да се подпишете петиција? Да изградиме споменик. Секако. Супер. Име и презиме цело. Име и презиме. Супер сум, вие како сте? Добро. Доста? Супер е. Тоа е тоа? Тоа. Нормално, и екипата на радио се приклучи на иницијативата. Браво. Конечен резултат. Огромен број на подписници. А победник? Вистинската победа ќе дојде кога ќе го видиме и Јанаки до брат му, како на небото, така и пред Домот на културата. Ние дојдовме да исправиме една историска неправда. Видовме дека има поставено споменик од браќата Манаки, меѓутоа само од едниот брат, од Милтон. Имаме една петиција за Јанаки да биде блиску до... Братот Милтон Манаки. Така, благодарам. Еве направивме и концепт како тоа би изгледало. Па видете, ние се гордееме како битолчани со наследството кое го имаме, со фестивалот, сето тоа е благодарение на славните браќа. Постоеше една иницијатива, разговор со комуната на властите од Битола, за можеби посмртните остатоци на Јанаки од Солун да се донесат. Во секој случај, вие сте за да има уште еден споменик. Има логика. Има логика. Да видиме, да размислиме и да... Кога ќе дојдеме нареден пат, веќе ќе можеме да ги видиме вака пред Домот на културата. Ова е за вас. Благодарам. Фала и на вас. Фала и на посетата. Помалку познатиот брат на фестивалот Браќа Манаки е фестивалот на аматерскиот документарен филм Камера 300. А поголемиот брат, меѓународниот фестивал на филмска камера, Браќа Манаки, единствен фестивал на филмската камера во светот. На црвениот тепих во Битола продефилирале многу познати звезди од филмскиот свет. Да ги набројуваме ќе биде неправда за оние кои ќе ги заборавиме. Во Битола можеби и нема некој што повеќе знае за фестивалот, за филмска Битола, но и за самите браќа Манаки и нивното потекло. Стефан Хаџи Андоновски, познат битолчанец и хроничар на филмските случувања во градот. И чии се браќата Манаки? По потекло, власи од Грција, каде отпочнале својата фотографска дејност, значи припаѓаат на влашката и грчката култура. Се бореле за воведување на романскиот јазик во училиштата и во црквите, излагале во Букурешт, каде биле промовирани во дворски фотографии на кралот Карол I, со што припаѓаат и на романската култура. Освен тоа, голем дел од својот работен век го поминале во Отоманското царство,
така што со нивното творештво може да се пофали и турската култура. Милтон се сметал за голем битолчанец и во Битола поминал значаен дел од животот, што ги прави браќата дели од македонската култура. Браќата Манаки се Балкан. Балкан. За мене се Балкан. Браќата Манаки потекнуваат од Авдела, Грција. 1898 година доаѓа во Битола. Прво доаѓа братот негов како професор во романската гимназија Јанаки. Потоа доаѓа и цела фамилија ја донесува тука во Битола. Отвара дуќан во Битола и започнува со фотографската дејност. Значи, порано имало многу фотографии, викате? Да, имаше многу фотографии. А по што се разликувале? По начинот на изработката. Имале специфични сценографија натре во нивните ателија. И по тие сценографии се разликувале сите. Или филмот да го земите нивни за доаѓањето на султанот Решат Пети. А они имале право да го снимаат султанот? Имале дозвола од султанот. Тој единствено му рече на султанот: застани, да те сликам. Смејал да му се обрати. А исто да му го рече и на Тито: застани, да те сликам. Тој филм му е снима најмалце со 2 или 3 камери. А има повеќе камери? Позајмил. А да ме прашам, зошто има само еден споменик? Малце беше запоставни Јанаки. Јанаки отиде во Солун да работи во романската гимназија. И таму е починат. Милтон е тој што го сачува богатството. Постои петиција за да се изгради уште еден споменик за братот Јанаки. Идеја дали има. би се потпишале? И да, бе, зошто не се потпишале? Јас сакам да имат на двата. Јас стално велам, едни од лево, едни од десно да биде. Која е историјата на влашкото присуство во Македонија? Влашкото присуство во Македонија трае многу одамна. Поголемиот број на власи секој потекнуваат од епископскиот дел на Грција и од Албанија, односно градот Москополе, претежно номадски племиња. Какво е културното влијание на власите? Па видите, огромно е културното влијание. Тоа таму доаѓаат со висока наобразба од тие факултети, тие школи во Москополе. Доаѓаат тука во Битола, имаат влашки училишта. Гопеш, селото, за прв пат беше изведена драмската изведба на Тартив од Молиер на влашки јазик. Тие учеле на влашки јазик. Молиер на влашки во село Гопеш звучи како да е ризница за културно наследство. Ке мора да му посветиме посебна епизода на славното влашко село. Ана веќе тргна на кај Албанија, па да не и го кршиме филмот. Од господинот Стефан дознав многу нови работи за влашката историја. Патот природно не однесе во Москополе и Корча, каде што се наоѓа најголемата влашка заедница во Албанија. Населени во височините на планините, се нашле под многу окупации, се смениле многу власти, поминале многу војни, а тие останале да бидат столб на заедницата во која живеат. Се сретнавме со господинот Арбен Лена, локален адвокат и влав, кој ќе не научи нешто повеќе за историјата на власите во Албанија. So what can we see in Korça? What's the most interesting part to see? What we Yes. cannot miss? Yes, Korça is a very nice city and for me is one of the best cities in the Balkans. You can see here we are in the old bazaar of the city that is very, very old and fortunately we have saved one part of the old because the old bazaar was very big. Also you can go in the hills that are surrounding the city and you can have one view of the whole city. Also you can check the churches, the food is very good. The beer is delicious for sure. Yes, sure, everything. Корча. Град на серенадите, на поезијата, на првото албанско училиште и град на власите. Полн со историја. До ден денес, економски и културен центар и еден од најубавите градови во Албанија. Деца ти писа првлегат на тргони дичка, на Vaskopoj, на Korç, në rrethinën ku jetojnë, si jetojnë dhe Korça është qyteti që ka përqendrimin më të madh, ka pasur edhe në kohët e mëparshme përqendrimin më të madh të vleve në Shqipëri. Sigurisht në gjithë Shqipërinë jugore ka pasur një përqendrim të madh të vleveve, por në Korç ka patur një përqendrim më të madh ndoshta edhe për shkaqe historike që ka qenë metropoli i Voskopojës, ose Moskopole si quhet gjuhësisht në librat historik, i cili në lullëzimet e tij ka qenë një metropol shumë i madh, në të cilin ka pasur akademi, ka pasur shtypshkronjë, ka pasur shumë kisha dhe ka pasur një popullsi shumë të madhe vlehësh.
për të mos thënë që ishte totalisht me bleh. Situata në lidhje me popullsinë kjo është, pastaj në lidhje me aspektet e tjera kuptohet që si gjithandej, sepse në çdo vend të Ballkanit me stadium vllehët janë të integruar gjërësisht në jetën, ose më saktë vllehët nuk shihen si një komunitet, më saktë se sa shihen si një pjesë e popullsisë së atij vendi përkatës. Janë dhe lidhje që janë krijuar nëpërmjet shoqatave të ndryshme që vllehët kanë ngritur për të ruajtur kulturën dhe gjuhën e tyre. Duhet thënë që ka qenë shumë e rëndësishme ruajtja e kulturës së vllehëve. Për sa i përket pjesës folklorike, unë mund të them që pjesa folklorike e vllehëve nuk ka lidhje as pak me folklorin e shqiptarëve, të grekëve apo të maqedonasve apo të bullgarëve. Por përtej kësaj folklori dhe muzika dhe këngët e vjetra të vllehëve kanë qenë shumë të bukura. Unë kam arritur që t'i dëgjoj në përdasmat e vjetra, ndërkohë që tani me keqardhje shoh që janë disa tradita siç janë thyerja e bukës me qiqër, që është një traditë që zbatohet gjithmonë në përdasma, dhe kësaj ene kur në momentin që dilën nga shtëpia i bie më këmbë. Dhe i jepe një lugë me mjaltë nuses kur vinte në shtëpi që të nxirrte vetëm fjalë të ëmbla nga goja. Is it true that Gjim Belushi is from Korça? Yes, Gjim Belushi is originated from one village near of Korça, but they have moved in the United States very long time before. His grandfather was moved in United States. Хай си ваца, насмеј се, добар си, фала. Москополе, легендарно и свето место за власите со причина. Некогаш овој град броел 60.000 жители. Град со развиена трговија, култура и студентски живот, благодарение на првата академија на Балканот, Нова академија. Градот во височините вриел од живот. Но Москополе е и место со тажна судбина и историја. Често бил мета на напади и ограбувања. Доживеал да биде запален, и тоа не еднаш, туку 3 пати. Москополчани се иселуваат, и тоа не само во Корча, туку и во Северна Македонија, Грција и низ цела Европа. Денес Москополе, или Воскопоја, има едва и 500 жители, но стои како символ и бедем на влашката заедница. Власите се уште овде доаѓаат како наджилак. Не дозволуваат да се прекине врската со Москополе. Од некогашните 70 цркви, кои на Москополе му го дали името Влашки Јерусалим, денес има само 5. Отидовме да го пробаме фамозниот лакрор. Традиционално влашко јадење кое е нешто како бурек, ама не е бурек. Потсеќа на ѓомлезе, ама не е ни тоа. А што е како пита? Kjo gjisa është, me çfarë është kjo gjisa? Qep domate, spinaq. Nuk ka shumë banor këtu në Vaskopoj, përpara e di që ka pas 20.000 banor, apo? Po, ka pasur 20.000 banor. Tani ata nuk jetojnë këtu, po vinë për pushime këtu. Ashtu, ha? Edhe turizëm më shumë. Како se jaде ова? Më përpara anë me dorë, tani mund të përdorni edhe pirunjtë edhe tikat, se është mundësia. Ова каже дека е со домат? Сакам да пробам со домат и кромит и сакам да пробам. Се прави од кори полнети со домати и кромит, а се сече на коцки наместо на четвртинки. Ова пита овде, што ја гледам, се вика лакрор. Лакрор. Лакрор е многу вкусно и се јаде со пиво. Ова е влашка пита, така? Ова е влашка специјалитет. Па, зависи колку има внатре масто. Да имавме уште пози во филмот, сигурно ќе продолжевме и со патување и со сликање. Но такви се овие аналогни авантури. Пократки, побавни, а некако и по филмски.
А сега да видиме каква оценка ќе добиеме од професорот. Опа, супер. Дриги, ист манаки си. Да, се сеќавам кај направи сликава. Ко вчера да беше. Буквално вчера и беше. Не, тука сте добри. Јо. Види го, Лана. Ти текна кога те слика? Добро сме испаднале. Абе, треба да знаеш да сликаш. Супер сте. И позадина композиција. Фотографот имал некаква идеја да направи некоја креација со ова движење. А инаку композицијата е одлична. Ти можеш да замислиш порано колку им било тешко да сликаат? И самото патување било доста тешко. Браќата Манаки оделе по сите тие планински влашки села. Замислите стаклените плочи колку се тешки, камерите огромни да ги носиш. Да. И сега на еден клик ги на имаме еден клик сликите. се имаме, тогаш треба сите тие параметри да се наместат. Така да е овдека, например, оваа фотографија ви е одлична. Самата позадина со главниот објект, но тука брзината на затворачот е малку поспора и затоа е ова размачкување или сега како што би рекле motion blur, а и ова е каде што е дритот на скалите. Сте избрале добра локација, а Битола инаку е полна со убави локации, убави позадини за фотографирање. Да. Па затоа не го нарекуваат филмски град ако нема причина. Еј, види тука како си. Да, прав кабадаја, види го. Со камерата, да. А и ова е овдека доста експресија има во целата композиција, има динамика, иако е централно поставена фигурата, ама сепак гледате какво движење се чувства во композицијата. Навистина одлични фотографии сте направиле. Браќата Манаки да ги видат, ќе се гордеат со вас. Браво. Повторно се враќаме на прашањето чии се браќата Манаки. За ова прашање нема одговор за 100 поени. Да, биле власи од Авдела, тоа е сигурно, но нивната работа придонела за збогатување на културното наследство на 6 држави од регионот. Како и со браќата Манаки, слична е и приказната со колективното наследство од влашкиот народ, кој оставил културни изобилства на секаде каде што живеел. Нивната борбеност, истреност, културна дејност и државотворство низ вековите останале да бидат сврзно ткиво на културите и државите на денешна Европа, а при тоа да продолжат да бидат доследни на своите особености. Власите се културен феномен на Балканот. Народ кој успева да ги унапреди сите околу себе, а сепак да остане свој.